ВМРО-ДПМНЕ и министерот за спорт Борко Ристовски се сликаат, а во изминатите 4 години во спортската инфраструктура во Штип не се инвестирало ниту еден денар. Истакнаа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Како што велат оттаму, потребна одговорност, резултати и исполнување на ветувањата. Додека министерот за спорт Борко Ристовски и ВМРО-ДПМНЕ одржуваат трибини за спорт во Штип, мораме да потсетиме дека во последните 4 години локалната власт не вложи ниту еден денар во спортската инфраструктура на овој град. Наместо реализација на конкретни проекти, Штип е сведок на пропаѓање на спортот. Фудбалски клуб Брегалница е симната во понизок ранг, а инфраструктурата е оставена на забот на времето. Граѓаните се уморни од празни говори и недејствување. Време е за одговорност и сериозен пристап кон спортот во Штип.